Знаеме ние дека на Facebook во About секцијата, односно во Contact and Basic Info, дека можеме да поставиме линкови и јузернејмови од социјални мрежи во делот Websites and Social Links. Е сега, на пример, кој ќе ве клајме од Instagram, од TikTok, од некои други социјални мрежи кои што се понудени таму, ние ако ќе кликнеме на јузернејмот, не носи директно на профилот. Е, арно ама, има тука еден проблем со YouTube. Кој ќе го напишеме јузернејмот и кој ќе кликнеме на него, за да одиме во профилот, што ни е на YouTube, ќе ни го измени онај мајмуно дека има некаков ерор. Е сега, како да го клајме YouTube-от тука и при тоа да немаме ерор? Едноставно, ќе одите во вашиот YouTube канал и си го копирате YouTube, односно линкот од вашиот YouTube канал и ќе го поставите во делот на вебсајт. И кој ќе кликнете, тогаш ве носи во вашиот канал. Го имам испробано тоа, така да функционира.